И годинава оризопроизводителите од општина Чешиново Облешево мака мачат со сеидбата, водата за наводнување никако да стаса до нивите. Револтирани се што со овој проблем се соочуваат со години наназад. Површините се подготвени за сеидба, трошоците се направени, а не можат да ги посеат. Фрлено ѓубре, спремни се се за сеидба, а водата нема. Сејам површина 12 хектара на ориз. Значи, не сум задоволен од водостопанство никако. Значи, сите години нас они не изиграват. Значи, за оваа година ни е обеќано да ни се пуште вода на 6-ти, а капка вода нема. Значи, ние имаме многу уложено труд, имаме многу уложено материјали, финански средства имаме многу уложено. Значи, тоа е неизмерно е тоа, значи. Тоа никој не може да го измери, само ние знаеме земјоделците. Нивите по пет-шест пати ги обработуваме. Оризопроизводителите од Чешиново Облешево велат дека со задоцнетата сеидба и годинава ќе имаат намален квантитет и квалитет на годинашната реколта, бидејќи постои оптимален рок за одредени сорти на ориз. Штетите катастрофа, големи. Секој земјоделец е фрлил по 2-3 илјади сигурно марки. Штета. А семињата замина и рокот тие што треба да ги сееме, оптимален рок до 15. Дека да идеме, дека да протестираме. На ниво на општина ние тука, дека гравитираме Чешиново Облешево. Јас верувам дека над 99% е наплатата извршена за вода. Од водостопанство Брегалница забележуваат дека водата за наводнување е пуштена во хидросистемот, но доцни поради неисчистените канали, бидејќи имале дефект на една од машините, но проблемот, како што велат, веќе е надминат. Во Кочанскиот регион годинава ориз ќе се сее на површина од 3700 хектари.